Растот на платите е приоритет на владата. Просечната нето плата порасна за 7,1% во мај во споредба со истиот месец предходната година. Просечната нето плата сега достигна 24.509 денари и таа е повисока за 1.600 денари на годишно ниво. Растот на плати е повторно силен во индустријата за производство на текстил, облека и кожа. На годишно ниво во текстилот имаме раст од 2.600 денари, во индустријата за производство на облека 1.700 денари и во производство на кожа 1.800 денари. А важно е да се нагласи дека значаен раст на платите има и во други дејности, како например во финансии и осигурување и во комуникација и информација. Остануваме посветени на растот на плати во Република Македонија. Донесовме закон за минимална плата со кој што ја зголемивме минималната плата. Во собранието имаме законски измени кои што директно ќе го подржат растот на платите до 18.000 денари. Интервениравме и преку активните мерки за вработување. Обезбедуваме подршка за инвестиции кои што се грижат да обезбедат фер плати за вработените.